Тамин Д3 Крка всушност представува на дополнување на богатата палета на кркини лекови без рецепт и текако потребен во овој период од годината кога навистина е лимитирана изложеноста на сонце, а е потребно да се заштитиме и да го зајакнеме имунитетот во пресред на респираторните инфекции и текако овој период во текот на COVID-19 пандемијата.